Добар ден. Почнува Фактор Здравје, вашата здрава навика. И денеска ве поканувам докре да бидете со нас и во контекст на темата и рубриката Истражувањата докажаа, со која всушност ќе го отвориме ова ново продолжение. Бројни истражувања и клинички студии изминативе години потврдија и докажаа научно пред се дека двата основни причинители или фактори кои што влијаат на неплодноста како кај жената, така и кај мажот, а тоа се годините на кои што не може да се влијае и секако дебелината или зголеменото ниво на телесна тежина, што како фактор може да се редуцира и може да се влијае. Само така може да се зачне, односно направи успешна бременост и концепција или дополнително инвитро фертилизација. Кога веќе го зборуваме решението и начинот како да ослабете, наша топла препорака и овој пат е Липодиетцентарот од Скопје, кој што ви го нуди протоколот на исхрана со липосукцијска исхрана. 070-535-033 е телефонскиот број за закажување на бесплатен термин и консултација. Секако, да не губите време и да го решите доколку имате медицински проблем ова ваше пред се зголемено ниво на телесна тежина. Оние пак кои што естетски исто така сакаат да ослабнат во овој период од годината, навистина е вистинско време тоа да го направат и подсети вам во центарот на Скопје да се обратат на улицата Димитрија Чуповски број 22 или лично подсетувам да се јават на 070-535-033 во Липодиет центарот. Кога го споменуваме репродуктивното здравје и стварањето на семејство или концепција, решавање на проблемот евентуален со неплодноста, првата асоциација и секако нашите верни пријатели се тимот од Ньюборн Клиник од Скопје. Денеска во Фактор здравје ќе одговориме, би рекол, на многу едно едноставно прашање, а сепак многу комплексно, кое што го вклучува токму и она што го гледате на вашите екрани, а тоа е темата како до успешно инвитро. Сето она што денеска ќе го разговараме, добро дојдени сте и вие да го збогатите со ваши прашања, а одговор на моите и ваши прашања во продолжение ќе ви понудиме преку разговорот со доктор Матјули Хаджилега, специјалист гинеколог акушер од споменатиот Центар за плодност Ньюборн Клиник од Скопје. Доктор Хаджилега, добар ден, добро дојдовте. Ви честитам што сте дел веќе од тимот на Ньюборн Клиник. Каква е атмосферата и како сте вие лично пред се? Така, добар ден. Уште еднаш, јас сум за прв пат во вашата телевизија. Ве благодарам за честитките. Сега работам во, како што споменавте, во Ньюборн клиниката, Центар за плодност и стерилитет. Нашата работа веќе долги години, повеќе од 15 години сум во оваа бранша, така да со оглед на тоа дека се работи за еден исклучително квалитетен центар, мислам дека ќе имаме уште поголеми успеси во остварувањето на желбите на нашите пациенти да дојдат до потомство. Да, и вие сте дел од тимот кој што се бори за секој нов живот. Знам дека мотото е така на Ньюборн Клиник. Да, ви посакувам секое добро и успешно секако да решите проблеми со неплодноста. Предлагам да ги видиме блокот реклами, пауза по која што ве поканувам да останете со Фактор здравје и денешното клучно прашање преточено во однос на темата како до успешно инвитро. Заедно со Центарот за плодност Ньюборн Клиник од Скопје денеска ви ја нудиме темата како до успешно инвитро, а веќе кога зборуваме за Ньюборн Клиник, јас уште еднаш сакам да ве подсетам дека локацијата на која што лично можете да ги посетите е булеварот Илинденска 107 во Скопје, на глобалната мрежа на www.newbornclinic.mk или секако да се најавите преку 077-443-443 за бесплатна консултација, совет или закажување евентуално на вашиот термин. Да подсетам и уште еднаш да нагласам дека Ньюборн Клиник од Скопје ви нуди можности за искористување на ваучерите за инвитро оплодување или вештачко оплодување, кои што ги доделува Националниот фонд за здравствено осигурување. Во продолжение сте добродојдени и вие да се јавувате на двете телефонски линии, а подсетувам дека гостин во нашето студио е доктор Матјули Хаджилега, специјалист гинеколог акушер. Доктор Хаджилега, бидејќи зборуваме за тема која што е многу општа, многу прифатена пред се и се повеќе ве јавно дискутиравме дека се зборува, што е она што како фактор денеска од вашето богато клиничко и научно искуство се потенцира за проблемот со неплодноста и што е во однос на соодносот мажи и жени, односно мешан фактор. Така. Значи, во последно време самата тема на неплодност, стерилитет веќе и не е така баука како што беше во изминатите години. Веќе луѓето тоа го знаат, тој проблем го сваќаат, го прифаќаат и секако дека барат решение за нивната проблематика. Од практички и од дидактички причини стерилитетот го делиме, значи, на
причинители од машки фактор, женски фактор, мешан фактор, кога и двајцата партнери се со одреден проблем, и 1% некаде од 10%, каде што и двајцата партнери се уредни, значи немаме никаква проблематика, се во ред, меѓутоа од необјаснети причини, тој така наречен идиопатски стерилитет, не доаѓа до концепција. И тие се навистина еден предизвик за нас како лекари кои што работиме со третман на стерилитетот и неплодноста. Некаде процентуално, кратка една статистика, некаде околу 40% од проблематиката отпаѓа на женскиот фактор, значи жената е има одредена проблематика, 40%, значи истија тој процент мажи жени, некаде е машкиот фактор, кој што морам да споменам дека последниве години има еден негативен тренд, односно се повеќе имаме влошување на спермограмите кај мажите, значи, што најверојатно ете испитувањата покажуваат на современиот начин на живот, на користењето на технологии, зрачењето, исхраната, на вистина тие стандарди на исхрана, младината, нередовен живот, не се движат, некако стана робови, аз да кажам, ете секојаш и со моите деца се расправам, на телефоните, на компјутерите, сето тоа си има сигнал. Ај менталната состојба сигурно е ви со пандемијата, секако, нагласено. Секако тоа е плюс, така да, значи, пола-пола се тие стерилитети, 10% се и двајцата партнери проблематични, значи имаме и жената има одредена проблематика, и мажот има проблематика, и 10% до тие 100% се тие идиопатски стерилитети, кои што да кажеме се на некој начин голем предизвик за нас, и се надевам дека на задоволство на пациентите успешно ги решаваме. Да, кажавте една интересна констатација во вашето прво излагање, таа ја запомнив и сакав тука да го поврзам и следното прашање, дека за вас, гинеколозите, акушери кои што работите со инвитро фертилизација, предизвик, буквално предизвик е да се најде причинителот за овој проблем. Од каде тргнувате, еве така, вие, и каква е, би рекол, така, алгоритмот или вашето предсе искуство во однос на тоа едно инвитро да биде успешно? Така, еден брачен пар или не мора да се брачен пар, партнери кои ќе се јават со одредена проблематика. Или само, значи, партнерка, и тоа да го нагласиме, да, точно, сигурно може, е присутно. Да, може и само тоа. Доаѓа со одредена проблематика, значи ако се работи за маш и жена, паралелно се започнуваат испитувањата и кај мажот и кај жената. Во минатото некако се уште робувавме на тие клишеа дека жената е проблемот, дека ете треба да се утврди зашто не останува трудна, меѓутоа нормално дека доколку имаме маш кој што има лош спермограм или состојба на азоспермија, која воопшто нема сперматозоиди во колатот, секако дека треба да имаме дијагноза, во спротивно одиме во еден погрешен правец, правиме испитувања кај жената непотребно и испитувања кои што, да речеме, се во моментот непотребни, но секако дека се губи и време. Кога зборуваме ете за времето, ни го спомнал и факторот на годините, на возраста кај пациентите, значи еве сега ќе се навратиме едно по едно на проблематиката, да, која што може го нагласив, да биде, значи, причинител. Еве конкретно кај жените може да има повеќе фактори. Може да имаме некоја вродена аномалија на матката, кога имаме одредена преграда, или се работи за едно рога матка, кога нема голем капацитет матката, за одредена слабост на јајниците. Втора причина може да биде исто хормонален дисбаланс кај пациентката, значи да има одредени проблеми со половите хормони кои што се лачат кај незе, тироидната жлезда исто така. Значи сите тие седни стандарди кои што на почеток кога пациентите ќе се јават, почнуваме веднаш во старт тие базични испитувања да ги направиме и отприлика да имаме една представа да го лоцираме проблемот. Значи кај мажите е поедноставно, правиме спермограм и утврдуваме, имаме проблем, немаме проблем. Доколку е се во ред со машкиот фактор, тогаш почнуваме со тие базични испитувања и кај жената и нормално се утврдува што може да е проблематикат. Кога зборуваме за проблемот кај жените, ете не спомнав и синдромот на полицистични јајници, кој што е еден метаболен синдром, тоа е вродена состојба кога пациентката има поголем број на фоликули на јајниците, кој при што не доаѓа до овулација, и е таа проблематика некаде околу 15% од вкупниот број на стерилитети, што не е мала бројка. И на вистина тие денеска успешно ги третираме, меѓутоа сепак треба да се обрати внимание и да се точно лоцира проблемот. Втора проблематика, односно трета исто така, што се открива преку лапароскопски методи или со хистеросалпингографија, се утврдува и плодноста на тубите кај жената, значи може да биде како фактор и
затнување на тубите, непроводност на тубите, фактор, тубарен фактор, да. И тука исто веќе се лоцира проблематиката, ако се утврди дека двете туби се непропустливи, значи се оди директно на инвитро, тоа е директна индикација да се оди на инвитро, затоа што доколку кај жената нема туби, нели нормално не може да дојде до концепција. Да. И така едно по едно се лоцира проблематиката. Секако дека веднаш не се, доколку не се утврди некоја голема проблематика или нешто е кај машкиот фактор, може би да се работи за послабо подвижни сперматозоиди, да речеме има нормална концентрација на сперматозоиди мажот, меѓутоа тие може да бидат со неправилна форма, но тоа се нарекува стручно тератозооспер, има голем број од нив, да речеме сперматозоидите има глава, врат, опашка, може да биде без врат, со скршена опашка, со две опашки, значи мора да е комплетен сперматозоид. Да, мора да биде комплетен за да дојде до за бременување. Доколку само еден фактор недостасува или има исто помала подвижност на сперматозоидите, ете да речеме може да има добра морфологија во спермограмот, добра концентрација, меѓутоа подвижноста на сперматозоидите е малечка и тука се лоцира. Сакам да кажам јас и на пациентите им викам секој, значи природата така е скроена, значи еден фактор ако недостасува, веднаш се појавува проблемот. Да, имаме да. Добра бројка, меѓутоа не се движат добро. Меѓутоа тоа се работи кои што се решливи. Почнуваме со третмани, секако имаме еден и во нашата клиника и општо во оваа проблематика имаме еден мултидисциплинарен пристап. Тука се вклучува доколку е машкиот фактор и уролог вклучуваме, кој што треба да утврди која е причината, зошто е, да речеме, лош спермограмот. Може би се работи за некои варикозитети на тестисите кои што ги оштетуваат сперматозоидите, односно ја нарушуваат сперматогенезата. Може би има некоја вродена аномалија, што одраѓање, неспуштени тестиси. И, сакам да кажам, имаме еден мултидисциплинарен пристап, без кого не би дошле до оние успеси кои што ги посакуваме и кои што ги имаме денеска. Исто така се вклучува ендокринолог. Посебно кај овие пациентки кои што имаат проблеми со полицистични јајници, затоа што полицистичните јајници, ете на кратко сега да не бегаме од темата, се едно метаболно, во главном се метаболно нарушување. Каде и ги следат имаме... и ендокринолозите. Да, да, и мораме да се консултираме, тука мора да се следи метаболизмот на инсулинот, на јаглените хидрати, шекерот, на мастите исто се нарушени. Меѓутоа, во една соработка со нив, доаѓаме до добри резултати и се завршува, да речеме, во најголем процент на задоволство на пациентите со еден успех кој што резултира со бременост. Сигурно, и ако дозволите, да и трансфузиолозите тука, бидејќи исто да, проблемот со да, варикозитетите, исто, проширените да, вени. Исто. И сега добро што и ова прашање те го зачнавме. Значи, кога се работи за трансфузиолозите, во последно време се утврдени и кај жената генски мутации кои што се поврзани со тромбофилијата. Односно, жената успева да остане трудна, меѓутоа има еден генетски недостаток на еден ген, кој што во самата бременост доаѓа до нарушување на хемостазата, згручување на крвта и настануваат рани спонтани абортуси. Ке остане трудна или од инвитро или природно, 5-6 недела ке направи спонтан абортус. 7-8 недела ке изгуби срцева акција. И сега тоа се понови испитувања кои што во соработка со трансфузиолозите еден нов момент кој што скоро е откриен и на вистина има ефект кога кај тие пациентки ќе се утврди дека постои тој таа генетска мутација, успешно се решава со пациентите веќе знаат метилирана фолна киселина, значи лекот е многу едноставен и прост, меѓутоа до сега не беше откриена таа генска мутација дека прави такво влијание и во текот на бременоста. Да, и успешно го решаваме и тоа. Решавате, да, и тој проблем. И во овој прв дел од емисијата уште би ве прашал дел од прашањето, односно од оние факти за индикација за инвитро ги споменавте, но кои се останатите полицистичните јајници, рековте, по автоматизам индицираат инвитро оплодување или биолошки подпомогнато, кои други? Да, апсолутно. Значи, полицистичните јајници, ако мислите конкретно за нив, значи не мора дека секогаш ќе заврши како инвитро, меѓутоа не мора да коригираме таа метаболна состојба на пациентката, да успееме да оствариме овулација и многу често од нив успеваме некојаш и без терапија, само со еден хигиено-диететски режим, со намален внес на јаглени хидрати, с големен внес на протеини, така наречена медитеранска диета со салати, со месо. Значи, генерално едно исфрлање на јаглените хидрати од исхраната, која што дава многу баф ефект и многу често пациенти кои што со години не успевале да останат трудни, само со тој еден
мал хигиено-диететски режим успеват да останат трудни. Да, останатите, по-природен или спонтан. По-природен или спонтан пат, или може би некоја мала стимулација со таблетки, колку да се направи индукција на овулацијата, да се оствари овулација. Штом се оствари овулација, доаѓа до забременување. Втората причина, која што исто така со развојот на ендоскопските методи, е хистероскопијата и лапароскопијата, каде што откриваме аномалии на матката, вродени аномалии, најчесто се тоа септуми, односно прегради во матката, кои што го нарушуваат интегритетот на матката. Имаме еден помал капацитет на матката, таа преграда секако доведува и до спречување на нормално движење на спермата во матката за да стигне во јавоводите и прави, да речеме, една механичка бариера, што релативно лесно се со денешните методи хистероскопски и лапароскопски успешно се решават, се остранува таа преграда. После жените делодни си остануваат и природно трудни, дел со ете овие биолошки подпомогнати методи. Значи, генерално е оваа гранка доста отидена напред, многу се вложува и оди напред, се авансира, така да голем дел од проблематиките се решават. Е сега малку ете да апелирам и на помладите, да речеме парови, да не го губат многу времето, значи тука за не ова само ексклузивитет на повозрастните, да. Точно, значи факторот време треба да се запази, сепак природата на некој начин не дава, така да треба да се оствари концепцијата кога сме и помлади, да не се чека без потреба. Некојаш и од колегите наши, се не е тоа као критика, имате време, па чекајте сега 2-3 години, ако пациентката не останува трудна и се обидува, тогаш треба се советува да се почнат некои базични испитувања. Матичниот гинеколог ќе испрати во соодветен центар за да се утврди зашто не. Имам јас пациенти, чекат по 6-7 години, ќе дојде после 35-6 години, 37, нешто што можело да се брзо реши додека е помлада, сега веќе настанува и проблем со самите години. Да. Затоа што возраста, посебно кај жените, многу влијае на квалитетот на јајните клетки. Значи, со самото старење на јајниците, стареат и јајните клетки, се нарушува нивниот квалитет, намалени. Резервите се намалуваат, плюс и квалитетот е намален. Исто така и рецептивноста на матката над 35-та година е доста помала. Значи, прифаќањето на ембрионот, односно од народски кажано, за да свати и вашиот аудиториум, за да го матката препознае ембрионот и да го прифати, има одреден број рецептори внатре во самата матка, кои што со текот на годините се намалуваат. И сега како одминува возраста, тие рецептори се намалуваат и потешко доаѓа до концепција. И самите статистики, ете во инвитрото, значи, ние имаме драстична разлика во ратата, во процентот на забременување на пациенти до 35 години и над 35 години, во корист на овие што се под 35, додека над 35 години, ете и убав ембрион, ќе се врати, очекуваме да дојде до бременост, меѓутоа не доаѓа до зачнување, од тие причини што ете тие рецептори на матката недостасуваат, затоа што се тоа процеси, се предпоставува дека се некаде околу 400 процеси ензимски се одвиваат на ниво на ендометриумот во исто време, и ако еден од нив или некој дел од нив недостасува, веднаш се прекинува тој ланец и не доаѓа до имплантација. Да, благодарам доктор Хаджилега за овој прв дел од разговорот. Следува паузата за реклами, по која што ве поканувам да останете со Фактор здравје и денешната тема како да успешно инвитро. Ве поканувам на 609-1925, односно 609-1924, доколку имате интерес да поставите прашање или споделите некое лично искуство денеска во Фактор здравје во контекст на темата како да успешно инвитро. Подсетувам дека Клиниката и здравствената установа со која што денеска повторно соработуваме, и во таа насока ве поканувам на 077-443-443, доколку имате прашање или сакате бесплатно да се советувате и консултирате, тоа да го направите со тимот во Ньюборн Клиник од Скопје. Ньюборнклиник.мк и Илинденска 107 се исто така можности за лична посета на оваа институција, а уште еднаш подсетувам дека тимот во оваа клиника ви нуди можност за искористување на ваучерите
грантовите за инвитро фертилизација кои што ги доделува Националниот институт и Националниот совет за здравствено осигурување на државава. Подсетувам дека доктор Матјули Хаджилега, специјалист гинеколог акушер од Њумор клиник, денеска е ваш и мој гостин во Факторот здравје. Доктор Хаджилега, сакам уште да ве прашам или да го насочиме разговорот во однос на индикациите кај машкиот фактор, кога таму е проблемот, кои се индикациите за инвитро оплодување и споменавте дека уролозите се дел од тимот во решавање на оваа постапка. Така, да не бидеме неправедни, само жените да ги спомнуваме дека се кривци во наводници за неостанување трудна, значи и мажите. Значи, еве, аз во мојата пракса практикувам, штом ќе се појави некој пар со одредена проблематика, значи јас веднаш некако луѓето тоа го сваќаат, ете се мажот зашто одма, значи јас сакам најпрво мажот да се утврди, ако е добар да го тргнеме на страна, па после решаваме проблематиката. Исто така, значи да се навратиме на темата, проблематиката кај машкиот фактор е доста потенцирана, сега спомнав јас некој 40% учествувало стерилитет од машкиот фактор, последните испитувања покажуваат дека статистиките некаде и до 50% сега учествува, значи се зголемува машкиот фактор во проблематиката за неплодност. Значи имаме многу варианти кај проблематиката кај мажите. Од неправилни, значи недоволен број на сперматозоиди, помала бројка олигозооспермија стручно, астенозооспермија слаба подвижност на сперматозоидите, тератозооспермија, значи неправилна морфологија, до најлошата, до најтешката да речеме проблематика азооспермија, стручно што ние нарекуваме, што во превод значи кога кај пациентот во ејакулатот немаме сперматозоиди. Со денешните методи модерни и во соработка со уролозите и таа проблематика се решава, односно доаѓаме до брза и конечна диагноза дали кај тој пациент имаме сперматозоиди или немаме, во соработка со уролозите се прави една интервенција која што се нарекува ТЕСЕ, тоа е биопсија на тестис, народски кажано, значи се биоптира тестисот, урологот го тоа работи, тоа е уролошка проблематика, се биоптира тестисот и веднаш нашите ембриолози во самите парченца што ќе ги издвои урологот под микроскоп детектира дали има сперматозоиди или нема сперматозоиди во ткивото. Доколку најдеме, тоа е добра варијанта за пациентот, веднаш се замрзнуваат тие сперматозоиди и понатаму жената ја подготвуваме за инвитро и можам да кажам дека во нашата клиника имаме доста голем успех. Скоро можам да речам дека ако се најдат сперматозоиди, истиот процент на забременување и тие што имаат нормално сперматозоиди во колатот и кај овие што сме нашле, што се извлечени и се замрзнати. Да. И втората најлоша варијанта за мажот, за пациентот, е ако не се најдат и во таа биопсија, ако не се најде ништо, тогаш се предлага да се оди со донација на сперма, доколку се согласни нормално пациентите. Да, имаме некого на линија. Добар ден, дали ме слушате? Ало, добар ден, зборувајте. Уште еден обид правиме, дали сте на линија? Добар ден. Доколку не ве поканувам повторно да се јавите 609-1924 и 609-1925. Она што го кажавте дека предлогот за замрзнување од страна ваша преце стручна се предлага, тоа е исто така чинам дека и кај женскиот фактор, доколку нема партнер жената или сака подоцна да се реализира како мајка. Така, ако во моментот процениме дека се слаби овариалните резерви, значи не мора да е пациентката стара над 35 или 40 години, имаме случаи кога пациентката и на 30 години од објаснети причини има слаби овариални резерви и тогаш е директна значи, индикација, треба навистина е грешка на лекарот ако не и советува или да остане веднаш трудна да почне да се обидува или да си замрзне јајни клетки. И сега во поново време, што јас сете го поздравувам како една мудра одлука на пациентките кои што на 35-6 години и по голема возраст во моментот немаат партнер, а веќе заслабуваат овариалните резерви, се прави стимулација на јајниците, се излекуваат јајните клетки и таа ги замрзнува, се прави криопрезервација, така наречена, на јајните клетки и таа си ги зачувува до оној момент кога ќе си најде партнер или може да си најде партнер и да си остане природно трудна, меѓутоа доколку дојде до одредена проблематика, да може да си ги искористи тие јајни клетки по пат на инвитро да си остане трудна и сме имале немал број на случаеви кога така пациентите успеале да си го решат тој проблем. Да. Сега таа технологија исто многу авансира, се оди напред и со матични клетки. Значи може од јајно ткиво да се од матични клетки да се произведе јајно ткиво, тоа е во зачеток сега, меѓутоа во светот ги работат веќе тие методи.
од тие плурипотентни кои што се способни да се трансформираат во секое ткиво, може да се добие и јајно ткиво, кое што пациентката која што имала слаби овариални резерви, веќе може да се има јајни клетки, нормално по пацот тие матични клетки, исто и за мажите, и тоа е сега во зачеток, значи да можат тие матични клетки да се добие тестикуларно ткиво од пациентот и нормално и сперматозоиди да се добијат од тоа тестикуларно ткиво. Навистина оди напред таа наука и на одреден начин ќе се решат голем дел од проблемите. Да, и клинички ќе биде применлива понатаму. Да. Уште еден аспект, доктор Хаджилега, сакам да нагласиме, тоа е фактот дека годините како фактор на кој што не може да се влие и биолошкото старење пред се на жената, не може да го вратиме назад, но она што може да го направите, рековте се, новите начини, методологија, има ли начин како еве гениталите да се подмладат на некој начин за да успешноста на инвитрото биде уште поголема? Така. Покрај ова криопрезервација, како што рековме, на јајни клетки, кога се оди на индукција, доколку се многу заслабени овариалните резерви, значи пациентката е веќе пред менопауза, тешко дека и со стимулација ќе се добијат јајни клетки, тогаш постои уште една метода која што ние ја практикуваме во нашата клиника, тоа е процедурата на рејувенација, односно подмладување на јајници. Исто е тоа со еден тип на со автологно ткиво, односно со тромбоцити на пациентката, нејзини собствени тромбоцити и со факторите на раст кои што се наоѓаат во самата крвна плазма, од кај пациентката се зема крв, значи нејзина крв се обработува, се излекуваат тие фактори на раст кои што делуваат на ткивото потребни, на јајникот, и со една едноставна метода со директно вризгување на еден дел од течноста во едниот јајник, еден дел од таа течност од крв што се добива од кај пациентката во другиот јајник, во наредните неколку месеци, сега не е тоа некој процес спектакуларен каде што има голем процент на успех, меѓутоа еве нашите испитувања некаде да речеме одат 8-9% од тие пациентки, значи од 100% 9-10% ќе успеат да створат јајна клетка како одговор на таа рејувенација и на тој начин или да е замрзнат или директно во процес на инвитро да си останат трудни. Таа метода е релативно нова и порано се користела и во други области, меѓутоа ете сега наоѓа и во нашата област таква примена и навистина ете јас сум имал голем дел на пациенти кои што веќе биле да речеме пред крај со овариалните резерви, дури биле и во менопауза со тоа подмладување на јајниците, сме успеале да добиеме една или две јајни клетки, затука тоа да не сватат пациентите дека тоа може кај секоја пациентка, тоа е некаде 8-9% од сите случаи што ќе се обидеме да ги, меѓутоа оно што ќе се успее да се заврши работа е како една метода, затоа што во спротивно доколку и тоа не се успее, тогаш следува процедурата доколку пациентите се согласни да одат со донирани јајни клетки. Да, тој ќе ве прашува, не е исцрпена тука можноста, последната можност е донацијата. Така, со донација на јајни клетки во нашата држава постои позитивен закон, кој што дозволува, значи увоз и на сперматозоиди и на јајни клетки од странство, пошто нашата држава е малечка, не е многу препорачливо од нашата држава да се донорите, затоа што тие... Иако и тоа е можно, законски, и тоа е можно, со познати донори. Да, меѓутоа, ете, во мала држава како што е нашата, не се советува, затоа што утре тие деца може да се сретнат меѓу себе, а да бидат полубрат, полусестра, и затоа се практикува да се од странство нашата клиника увезува и јајни клетки и сперматозоиди, иако, како што споменавте вие, може ете, за пациентите да знаат, доколку имаат некоја нивна близка пријателка или роднина и нормално да е помлада, може да донира јајни клетки и таа за нив, значи од нашата држава не мора да се увезува од надвор. Да, и уште еднаш да потсетам дека тимот на Newborn Clinic центарот и клиниката која што успешно го решава проблемот со неплодноста, ви стои на располагање на 077-443-443 на булеварот Илинденска 107, како и на глобалната мрежа на www.newbornclinic.mk, страница на која што секојдневно, буквално секојдневно, можете да се информирате за новитетите, можностите и секако да закажете термин и бесплатно да се советувате за евентуалниот проблем, не само
во однос на тоа како да остварите успешно инвитро, туку и за останатите гинеколошки аспекти во однос на проблематиката. Подсетувам дека уште малку имаме можност да разговараме со доктор Матјули Хаджилега, кој што е специјалист гинеколог од споменатиот Центар за плодност Newborn Clinic од Скопје. Туку уште сакам да ве прашам кога веќе ќе се оствари концепција, кога веќе ќе има успешно инвитро, пред кое што нели предстојат 40 гестациски недели до раѓањето на здраво и право што се вели бебе, дали ова можност, односно оваа бременост која што е остварена со инвитро фертилизација, по автоматизам е ризична бременост, треба посебна обсервација и контроли. Так, да. Во минатото некако повеќе, кога немавме толку искуство, ги сметавме на вистина како високо ризични пациенти од инвитро. Како одминува времето, пошто веќе не е толку баук сега инвитрото, јас не би рекол дека е спаѓа во групата на високо ризични, меѓутоа сепак спаѓа во групата на поризични бременности. На запад, например, еве кај нас повеќе се уште постои тој страф кај пациентите, па барат боледување сите 40 недели, што ние излегуваме во пресред, додека на запад се малку построги и тие им викаат без разлика, значи тоа е физиолошка состојба, нема зашто да не одите на работа, малце им се построги тие критериуми околу боледувањата, но сепак треба одредена предпазливост и навистина сме предпазливи. Значи... Многу е битно и која била проблематиката кај пациентката, ако имала некоја аномалија на матката, која што е со остранување на преграда, па е тој помал капацитет на матката, нормално дека спаѓа во групата на високоризични бременности и треба да мирува. Но и тоа доколку е се во ред. И вториот момент, ако пациентката нема стресна работа, некоја тешка физичка работа, исто може да си оди на работа доколку е седечка работата. Јас би апелирал дури и до работодавците, кога ете ќе дојде некоја пациентка во таква состојба да има високоризична бременост, без разлика дали од инвитро, ако ништо друго, барем да го сменат работното место, ако работи некоја потешка физичка работа, да и најдат некој место во или помалку стресна, бидејќи не постои нестресна работа, на друго работно место. Да. Едноставно. Да. И но... оно што сакам последно не помалку важно да го споменеме, докторе, е фактот дали стимулираниот циклус или оној кој што е спонтан циклус дава поголем успех. Може ли така да направиме селекција да, или може, градација? Да се направи една паралела. Да. Или какво е вашето да, искуство? Да, самиот лекар одредува и сето тоа се пак зависи. Ако се работи за помлада пациентка со добри овариални резерви, тога се оди на класична стимулација со инекции, што би се рекло за пациентите да сватат, за да добиеме повеќе јајни клетки. И тоа е подобро затоа што ќе имаме поголем избор на ембриони, може и да се замрзнат доколку има поголем еден дел да се, пример, еден-два ембриони се враќа, другите 5-6 да се замрзнат. И тогаш кај тие пациенти го советуваме да се иде директно со стимулација. Сепак е пристапот индивидуален, кај пациенти со послаби овариални резерви се оди на тие спонтани циклуси, природни циклуси, кога или со некоја мала таблетарна терапија или сосема на природен начин, затоа што жената нема големи резерви, ние кога би ја стимулирале со инекции, не би добиле повеќе од една-две оцити, одиме на тој така наречен спонтан циклус, кој што исто така има успех доколку се добие квалитетен ембрион, значи шансите се исти. Предноста е на овие стимулирани што имаме поголем избор на ембриони, го одбираме оно што е најквалитетен и дел што се квалитетни може исто да се замрзнат како би жената направила ете едно да се обезбеди за понатаму, не мора да ако не остане трудна или за второ, за трето дете да се ги искористи без да се подложи на овие процедури кои што сепак морам да кажам се стрес за организмот со високи хормони, со естрадиоли кај пациентката, висок еден хормон естрадиол кој што може да влијае неповолно и на дојките и на ендометриумот на матката и колку може да се избегнат тие процедури, е убаво да се замрзне. Да, и во ова последно ваше излагање ме испровоцира да го поставам и последното прашање. Зборувавме за успешно решавање на неплодноста за прва бременост и прво дете или второ, нормално доколку е близначка бременост, што е кај оние пациентки, односно жени и мажи кои што сакаат понатаму повторно да имаат своја концепција. Дали ако првото дете е родено со инвитро и следните така би оделе? Да, не мора да значи дека и следните би оделе така, посебно кај овие што ги спомнавме на почетокот, идиопатски стерилитети, кога е се уредно и кај мажот и кај жената и јас сум имал голем дел на голем број на пациенти кои што ќе дојдат спонтано за бременето за второ дете после прво инвитро. Да. Најверојатно тука и психолошкиот фактор игра улога. Пациентите се олабавиле, веќе имаат едно потомство.
И така. Така што со тоа се решава можеби второто и третото потом. Со многу ви благодарам за вашето прво гостување. Верувам дека убаво се чувствувавте и покана повторно да не бидете гости. Се надевам ќе продолжиме со соработката. Ви посакувам секое добро и поздрав до тимот во New Born Clinic. Доктор Матјули Хаджилега, специјалист гинеколог акушер, беше денешен ваш и мој гостин во Фактор здравје. Благодарам за вниманието и ве поканувам утре во 9 часот и 15 минути повторно да бидете овде со нас. До тогаш пријатно, имајте убав остаток од денот.